Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Интернетот стана многу битен дел од нашиот живот. Но дали нашите граѓани знаат како да си ги заштитат податоците на интернет? Ова е прашањето кое го постави нашиот репортер на македонците. И еве што одговорија тие. Интернетот е наше секојдневие. Секој ден дел од нашите животи се ставаат на интернет. Проблемот е што кога еднаш ќе се стават на интернет, работите тешко се бришат. Имајќи го ова во предвид, ги запрашав македонците дали знаат како да си ги заштитат личните податоци на интернет. Но мислам нека знам, иако можеби не сум толку технички вешт или поткон се знаем, мислам ако ги следам упатствата на што ги даваат, претпоставам дека знам да се заштитам. Па мислам дека да. Мислам дека не доволно. Не сум информирана за тоа. Мислам дека не, и ја моите лични податоци, мислам дека не ми се многу тешко. Мислам дека да, иако социјалните мрежи доста ги изложуваме нашите не само податоци, фотографии, генерално све што е поврзано за нас преку социјалните мрежи е изложено на увид на еден куп луѓе, иако постојат некои системи за заштита, за ограничување на ширење на тие, нели, податоци. Мислам дека секоја најмала работа поставена на интернет, мислам дека стои во некоја база. Во Македонија веќе подолго време функционира Агенција за заштита на правото на приватност. Сите оние кои мислат дека личните податоци се злоупотребени, може да се обратат до нив за да направат проверка. Јас само што завршив еден долг допис, поврзан со моето непријатно летно искуство во една банка. Ќе видиме дали ќе го почитуваат рокот од 30 дена за да ми вратат одговор.